огромна конспирација. Знам и повеќе. Бугарскиот премиер Бојко Борисов утре предпладне ќе слета на скопскиот аеродром Александар Велики, придружуван од своите најблиски соработници, шефот на бугарската држава ќе престојува во дводневна посета на Македонија. Целта на неговото патување во Скопје е потпишување на договорот за добрососедство, кој преговарачките тимови го финализира 18 години по потпишувањето на декларацијата во 1999 година. Според агендата, официјалната церемонија ќе почне 15 минути попладне пред владата, пошто ќе следи средба на двајцата премиери и членовите на делегациите, веднаш потоа потпишување на договорот, а пред 2 часот предвидени се изјави на премиерите. Ќе бидат подпишени неколку меморандуми за соработка, меѓу кои за развој на железничката инфраструктура, како и соработка во областа на природниот газ. Потегот за подпишување на договорот за добрососедство меѓу Македонија и Бугарија, шефот на Европската делегација во Скопје Самош Богар во ексклузивно интервју за ТВ21 пред неколку денови го оцени како потек кој треба да биде пример за регионот како на европски начин се решаваат проблемите меѓу соседите. I should welcome this agreement because I think it's agreement that changes the relationship not only between the two countries but also has effect in the region. I think it's an example how two countries can solve the problem that was there for many, many years and how they can open the road of cooperation for the future. Според агендата, предвидени се средби меѓу шефовите на дипломатиите на двете држави Димитров и Захариева, меѓу министрите за одбрана на Шекерински и Каракачанов, како и меѓу министрите за транспорт и врски Московски и Сугаревски. Целосна подршка за подпишувањето на договорот даде и лидерот на Обединети за Македонија Љубе Бошковски, кој вели дека тоа ќе биде многу позитивен чекор за државата, кој ќе ја приближи кон НАТО алијансата. Ние цврсто стоиме за овој договор, сметаме дека овој договор Македонија ја приближува кон Европа, овој договор Македонија на Македонија им ги отвара вратите кон НАТО, така да секоја, се друго е дневна политика, се друго е шпекулација, а посебно кога доаѓа од декларирани българи. Во пресрет на утрешната посета, бугарскиот амбасадор во земјава Иван Петков беше во кабинетот на председателот Ѓорги Иванов, кој исто така има најавено средба со Борисов. 2 август премиерите придружувани од своите соработници ќе го празнуваат во Скопје, односно во црквата Свети Спас. Според агендата, тие ќе положат свеќе на гробот на Гоце Делчев, пошто Борисов и делегацијата ќе завршат посетата на Македонија.